Во текот на вчерашниот ден, јавното предпријатие Комуналец од Струмица спроведе акција за собирање на гранки и треви на територијата на градот Струмица. Акцијата протече во... Одзивот беше доста голем. Имаше околу 72 пријави од самите граѓани и беа посетени од нашите екипи, беа посетени околу 94 локации. Вкупната количина на собраниот гранки и треви се движи некаде околу 52 метри кубни, а отпад био разградлив отпад и целиот тој отпад беше депониран на депонијата до Вршинци. Исто така, покрај ова акција се спроведе уште една, тоа беше поправка, замена на тркалата, перање и дезинфекција на контейнерите во централното градско подрачје. Морам да кажам дека контейнерите во овој период се дезинфицираа воредно, поради тоа што во текот на зимскиот период голем дел од контейнерите, поготово во централното градско подрачје, беа тотално уништени, зашто што е резултат на фрлањето на пепелта и жарта во контейнерите. Затоа апелираме до граѓаните за следната година, во следниот зимски период, да внимаваат како го ставаат отпад, бидејќи доаѓа често пати до горење, пожари и се уништуваат, самите контейнери се уништуваат од градот.